my dad's making it hurt. Чувството кога ќе видите нешто што било само идеја и било 3D дизајн заглавен во виртуелниот свет станува реалност, што имате шанса да го допрете, да ги почувствувате сите линии, сите облини, но исто така и да влезете во тој автомобил и да го возите, е чувство кое не може да се опише со едноставни зборови. Секогаш сонував да бидам автомобилски дизајнер, да створам, да издизајнирам нешто лично моје. Така да на 14 години, додека доста мои врсници игра видеоигри, јас го вложував моето слободно време во изучување на апликацијата 3D Max, која се уште ја користам како главна алатка за изработка на моите дизајни. Во животот ќе се сретнете со луѓе кои ќе поддржуваат вашата цел, вашиот сон и луѓе кои едноставно ќе сакаат да ве демотивираат, едноставно да ви кажат дека губите време. Но се зависи од вас која група на луѓе ќе има поголемо влијание кон вас.